Љубовта кон блиските завршува кога ќе почне возењето под дејство на алкохол. Во пресрет на утрешниот празник Свети Трифун, но и Свети Валентин, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со апел до граѓаните да возат внимателно, совесно и одговорно за празникот на виното и љубовта. Празниците се време за радост, блискост и споделени мигови со саканите. Но вистинското прославување е она по кое сите безбедно се враќаме дома. Затоа не дозволувајте моменти на невнимание да ја засени убавината на празниците. РСБСП потсетува, доколку консумирате алкохол, не седнувајте зад волан. Изберете јавен превоз, такси или возач кој не консумирал алкохол. Возете внимателно, почитувајте ги сообраќајните правила и прописи. Грижете се за безбедноста на сите учесници во сообраќајот, велат од РСБСП. Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи Штип во соработка со РСБСП по повод Свети Валентин и Свети Трифун на подрачјето кое го покрива Секторот за внатрешни работи Штип ќе реализира превентивни активности каде на граѓаните, односно возачите, ќе им биде поделен едукативен материјал, флаери со корисни совети за поголема безбедност на граѓаните и учесниците во сообраќајот. Дополнително, од јавното претпријатие Стипион за задушница има нови линии од сите постројки до градските гробишта. Оттаму со совет граѓаните да го користат јавниот превоз, со што ќе се намалат гужвите во сообраќајот.